Откако излезе веста во медиумите дека сопругата на Драган Вучич, Весна, објавила фотографија на социјалните мрежи од нив двајца по повод одбележување 37 години брак, а 40 години заедно, јавноста се заинтересира за нивната љубовна приказна. А што се однесува до македонскиот водител, секогаш е расположен да сподели детали од нивниот приватен живот. Следува разговорот на неколку минути пред да се качи во автобусот и познатата емисија «Возање со Вучич». Денеска во ексклузив имаме одлична љубовна приказна, особено со вам добро познат македонски водител кој со години наназад градал успешна кариера и меѓу другото убава љубовна приказна за која што денеска ќе ни зборува за 37 години брак, 40 заедно, така е? Да, триот карти рековме. Така. Да, да. Добро вечер на сите гледачи на вашата емисија. Ние се наоѓаме пред нашиот автобус, само што не сме почнале со нашето снимање, но пред да ни отидеш. Имам 5-6 минути да поразговараме на оваа тема, па јас сум може да поставуваш прашање, спремен сум. Така. Што сакаш? Сакам многу да знам за вашата љубовна приказна, бидејќи на големо се зборуваше, особено што вашата сопруга објави фотографија на Facebook чином и тука веднаш се жена ми на фотографија на Facebook, Facebookот го видела нашата кума Јадранка Костова и отиде готово. Ете што може жена да направи. Ете што може, да. Добро, како е да се одбележа 37 години брак? Па ти кажам, овака ми поминаа мене, бидејќи, како што знаеш, овој бизнес не е така лесен и од ден во ден проваѓаат годините и без само кога ќе го видиш детето колку е пораснато и колку години, тогаш ќе ти текне што направивме, кај отидовме, стварно многу брзо поминува времето, поготово овака стресен бизнес како овој нашиот што е. Дали постои во денешно време љубов кога гледате многу примери во вашиот Мартин Вучич, како се зема нели со Сања? Па добро, сега тие беа заедно 5 години и нормално беше, претпоставам дека нормално беше да се земат. Они се еден многу убав пар и меѓутоа за младиве сега нека не ми замерат, меѓутоа некако се дистанцираат едни од други, збориме од машки и од женски. Тие се у свој филм, овие се у свој филм. Тоа го прават по социјалните мрежи, гледаш, така прават. Е. Чим дојде Фейсбукот овдека, све ни испорасипа. Ние, да ти кажам, јас кога ја барев по скопски мојата сопруга, сега Весна, таа беше многу дива, као и сите скопски девојки. Нина, овака да ја направев, на што ти личам јас? Знаеш, тоа беше едно 3-4 месеци, аман бре девојче, викам. Дури еден ден не се облече фино, со се сеќавам ќе ја носам ја на вечера у континентал. Се облекла во едно црвено халинче, црно халинче, горе бела кошулка и едно како машниче. Пристојно. И доваѓа, она седи у кола, оди ми, викам, што се облекла, викам, као за на хор, као на развигорче. Отвори вратата и си отиден и вечера се виден и ништо. Ете, таква беше. Диви беа сите, меѓутоа, со текот на времето, нели, дури те запознае подобро. Што се требало да поминеш ти за да идете, имате успешен брак? Нина, те кажам, оваа наша професија е многу захтевна и е многу лоша за другиот, за сопатникот, за, во случај сопругата. Ние сме нонстоп на патишта, нонстоп негде осаствуваме, порано по месец, по два, по турнеи. Меѓутоа, можам да кажам дека стварно имаше и стресни ситуации. Замисли ни на која ќе те вида тебе, тие гушкаш некој, ја бев ексклузивец во Србија на Гранд Продукција тогаш. И што се случи? Новогодишни програми ти мора се гушкаш со некого, мора се бацува. Не те бара Весна. А? Е, не. Е, не е Весна. Не, ме бараат за снимањето, ама ќе почекате уште 2-3 минути. Медиумите во неколку наврати се обидуваат да го разведат македонскиот шоумен, но љубовта на Драган и Весна ги победи сите сомнежи во јавноста. Јас имав и многу афери, свет имаше едно списание, Дуле Мичич, наводно ме наше со Сузана Манчич, горе, не знам каде, на Маврово, ни се заглавила колата и тамо сме ја преспили ногте во кола, бе, циркузи. Како не те срам Вучич. Да, и плюс тоа, се, сликано тоа од некој, малце монтажа, малце ова. Јас сето тоа го знам како што е се ова со Корлеуша. Ја подпишувам со две раце дека нема абер од таквата афера. Подпишувам, тоа е све монтажа заради неизинот голем концерт кој треба се случи тогаш и тогаш, мора да наполни 200.000 луѓе. Ете, тука е проблем. Значи, медиумите се обидувале да ва разведат, но не успеа. Милион пати. Имаше на насловна страна исто на некој таблоид,
Драган се разведува, а јас бев на одмор во Албанија со мојата сопруга. И ми се јавува еден другар, што читам ја, што читаш ти тоа? Стварно ли е? Стварно е. Па со кого си? Викам, каква згодна мачка имам до мене. Абе што? Бебе, сакаш да се запознаеш? Викам, Дејан. Селфи едно. Немаше селфи. Немаше. Тоа беше пред десетина години. Абе како? Абе батали, викам, нека пишуваат. Што сакаат, нека пишуваат. Велам ја само поголема слика нека ми стават. Да не биде мало. Драган, како за крај на нашиот разговор, може ли да ми дадеш некоја дефиниција, совет за нас младеве во на темата љубов? Знаеш што? Има ли надеж? Има надеж, меѓутоа прво треба да го ставиш на ренген и ти него и тој тебе. Тоа е едно. Второ, за да имате успешна врска, треба со сите негови доблести и негативни способности, што е стварно во нешто што тебе ти се бендисува, треба да го имаш и едното и другото. 50% тоа, 50% тоа, да си помирена со тоа. Исто и обратно треба да биде, ако сакаш да биде успешно. Ако не, ништо. Ако е само на твоја страна, злато мое, ништо не правиме. Благодарам многу, Вучич. Верувам дека ова не на мене, туку и на сите ќе ни помогне и ќе почнеме да веруваме. Би требало. Сега сакаш да го возиш автобусот? Ако ми дадеш. Одма ти давам. Чао, дечки. За љубовта се зборувало и се уште ќе се зборува. Тема на која никогаш нема крај, а што се однесува до приказната на Драган и Весна. Допрва ќе слушаме.